Во продолжение ќе зборуваме малку за веста. Веста која што ви ја пренесуваат вам, драги наши гледачи, ние новинарите, порталите, медиумите, сегде каде што ќе можете да прочитате, особено сега кога сме во кризни состојби, кога имаме страшна сообраќајна незгода, сме имали други незгоди кои што страшни, кои што ни се случиле сега во блиско минато, и тогаш најмногу на виделина излегуваат оние лажни вести, шпекулации, сензационални објави, фотографии, видеа кои што навистина не се соодветни и не се чувствуваат со незгодата, со блиските, со сите оние кои што загубиле некој близок, но пред се никако не се етички и никако не се професионални. Во продолжение на оваа тема со Драган Секуловски, директор од ЗНМ, малку повеќе на тема, можеби и критика до новинарите, но воопшто за медиумите и за кризното известување. Добар ден веќе може да си кажеме. Да, добар ден. Драго ми што сум во вашето студио. Сакавме Сдруженијето на новинари на Македонија да го слушнеме малку повеќе кога станува збор за кризна состојба, кога станува збор за незгоди кои што се случуваат, не само оваа автобуска незгода, тука ние еве веднаш ќе се присетам на модуларната болница, ќе се присетам на пожарите и сме имале вакви ситуации. Зошто толкава потреба на сензуалност? Зошто такви наслови? Зошто потребата за кликови или потребата за да се популаризира некој медиум во ваква кризна состојба? Што вели искуството? Начинот на информирање за настани кои што се од криза, тука се подразбираат настани поврзани со трагедии, со големи сообраќајни незгоди, со елементарни непогоди, со терористички напади, па дури и со судски постапки каде што има особен јавен интерес, мора да биде ослободен од сензација, односно мора да се известува на начин кој што ќе биде пример за највисоките етички стандарди во новинарската професија. Зошто тоа е важно? Важно е бидејќи во дел од овие настани, посебно кога има трагедии со човечки жртви, треба да се земат неколку елементи во предвид. Потребно да се земе во предвид дека непроверени информации кои што се шпекулативни, информации кои што едноставно нема доволно аргументи дека истите се вистините, доколку се пласираат во медиумите и во јавноста, истите може да предизвикаат дополнителна паника кон другите граѓани. Како што и прават. Како што во основа имаме и примери, да. Да, и се случува нормално. За жал. Исто така, кога се објавуваат фотографии, видеа, па и текстови, потребно е да се запази идентитетот на жртвите, бидејќи се дор трае формална истрага, шпекулација со имиња и со презимења на потенцијални лица кои што може би биле вклучени или биле дел од одредена трагедија, треба да се избегнува да се објавуваат. Тука многу важно е да се истакне дека за жал секогаш кога има некои настани што се трагични, а има вклучени малолетници, односно деца, треба посебно, тоа е навистина тест и за новинарот, и за самиот медиум, како да се постави етички. Тука етичките стандарди, кодексот за однесување на новинари во нашата земја, мора да се практицира без исклучок. Зошто? Бидејќи кога станува збор за деца, потребно е да се избегнуваат објавување на фотографии од нив, да се избегнува објавување на видеа, доколку има таков тип на материјали, потребно да бидат замаглени. Тоа е некој стандард што е општо прифатен во демократскиот свет и дека идентитетот на децата генерално ужива поголема заштита од идентитетот на возрастните луѓе и нивниот идентитет се објавува, односно фотографија, само по исклучок кога има исклучително висок јавен интерес. А додека станува збор од позитивни настани, што не е случај сега за жал, тогаш секако треба дозвола од старател или од родител за да може да се објави таков тип на фотографија. А кај нас проблемот го гледаме во тоа што дел од онлайн медиумите, меѓутоа за жал со овој трагичен настан последен што се случи, дел од традиционалните медиуми преземаат информации, фотографии и списоци од социјалните медиуми и истите ги пласираат во одреден наратив во своите вести. Заборавивме ли што е кризно известување? Знаете, не можам да кажам дека целото известување е негативно. Има и позитивни примери. Допрва нашите колеги од Советот за етика, од Советот за честа, тоа се само регулативни медиумски тела кај што секој граѓанин, доколку се вознемири од одредена содржина во медиумите, може да поднесе бесплатна представка каде што група на поискусни новинари и новинарки ќе решат дали се почитува етичкиот кодекс или не.
ние моментално го работиме тој, ќе видиме, ќе процениме колку навистина биле неетични или етични известувањата. Ајде да го кажеме ова уште еднашка, затоа што не знам колкумина од граѓаните знаат дека можат всушност тие да испратат приставка до вас, која што понатаму ќе биде разгледана и можеби е вистинско време да се впери в прст на некои новинари, на некои медиуми и некако да запре овој дел на правење на сензација од несреќен случај. Како новинар, сите ние сме луѓе. Така и ве го зборувавме тоа и пред да започнеме со разговорот. Сочувствуваме, свесни сме, јасно ни е што како се случувало, но исто така сме свесни дека гледачот треба да ја слушне информацијата проверена, точна од нас. И начинот на кој што ќе ја презентираме таа информација, така ќе биде примена од страна на гледачите. Но гледачот или читателот, како и да е кога се парталите опрашање, е најголемиот критичар. Да. Истовремено. Колку можеме да направиме, ајде една разлика дека сушност ние како гледачи сме тие кои што може да ја направиме дистинкцијата помеѓу вистински информации и сензација. Така, вака, мора да се земе во предвид дека и самите новинари, фоторепортери, сниматели, кога идат на терен на ваков тип на трагични настани, сите тие се луѓе, сите ние сме луѓе и дека навистина е тешко да се сведочи одблиску таков тип на трагедија. Доколку се направи ненамерна грешка, сигурно тоа ќе биде и забележано од страна на публиката. Меѓутоа, доколку има тенденција да се претерува со одредени информации што можеби се и непотребни во тој контекст, тогаш можат граѓаните бесплатно да се обратат до Сдруженијето на новинари или до Советот на етика, на интернет ги има нашите веб-сајтови кои што може да поднесат представка. Идејата е што? Дека не се може со закон да биде покриено. Кога станува збор за етика и за култура и за начин за однесување, тогаш ние како професионалци од сектора сметаме дека законодавецот не може да ни помогне, туку можеме самите да се потрудиме, оние што едноставно не ги почитуваат етичките стандарди, да ги покажеме со прсти, да кажеме дека тие прават грешки. Да подлежат на јавна критика. И да подлежат на јавна критика. Апсолутно, тоа е идејата на медиумската саморегулација. Добро, еве во вакви ситуации испливуваат на површина оние кои што ја задржаа професионалноста и оние кои што навистина, еве не знам никако да кажам, навистина е срамно како да те понесе сензуалноста во овие моменти и известување со, не сакам ни да кажувам какви, и надписи, и подолу шпекулации во текстовите, и сведок еден, сведок други и така натаму, додека истрагата е се уште во тек. Колку остана од едната страна, колку се од другата страна? Која страна преовладува? Кога станува збор за сензационализмот, непотребниот сензационализам, би рекол, во медиумското известување, мора да се земе во предвид дека има одредени медиуми пред се во онлайн сферата, што тоа има едноставно бизнис модел. Значи, тие функционираат на начин што едноставно само сакаат да шокираат и да држат својата публика, читателска или гледачка, под некоја тензија. Тоа се пред се портали. Тоа се, да речеме, онлайн медиуми, но има и такви што се и во традиционалната медиумска сфера, телевизија, вестници и радија. Но да, најчесто се неколку, би рекол, онлайн медиуми. Зошто велам неколку? Затоа што тоа се маргинални. Значи, повеќето не се такви. Повеќето се обидуваат да работат на начин што ќе ги задоволи етичките стандарди. Но знаете како велат, дека негативната вест е попопуларна од позитивната. Кај нас, за жал, имаме ситуација каде што и дел од публиката, која ќе прочита таков тип на наслов, што е сензационалистички, наместо да го осуди, наместо да даде јавна критика, тие го споделуваат, тие на еден начин да придонесуваат истиот да се популаризира. Така да, одговорноста не може да се гледа само кај новинарите. Да, треба најголем степен одговорност која се известува е кај новинарите, тоа е факт, меѓутоа затоа постои новинар, уредник, собственик и тука има скалеста одговорност. Но од друга страна, да се земе во предвид дека и публиката треба да помага на новинарите кои ќе направат грешка да им укаже неистите. Да, но точно, дека публиката е таа која што треба да оцени да не го споделува и понатаму тој сензационален текст во кој што пишува не знам што и како и се случило, шпекулација 50% и повеќе од тоа што е напишано, да не го споделува понатаму. И тука социјалните медиуми малку ја подотежнуваат состојбата, за да може тоа да се прекине тој ланец? Да, може да се каже дека социјалните мрежи колку што може да имаат корисна улога во начинот на споделување на информации, понекогаш споделувањето на тие невистините информации или информации што предизвикуваат емотивни потешкоти
може да имат и штетна логика. Не само во нашето општество, туку и генерално. Затоа треба да се знае дека одредени етички норми не важат само за новинарите, важат за сите. Значи, во основа, ако се пренесуваат информации што се поврзани со лична трагедија, јас навистина не можам да разберам од чии интерес да се пренесуваат изгорени остатоци од тела, што нешто може да предизвика не само душевна болка кај тој што тој од читали го гледа, посебно кај луѓето што се тоа е секако засегнати со смртта на одредени лица. Значи, замислете тие лица и тие деца што го изгубија својот живот, имаат соученици, имаат роднини, имаат соседи. Зошто е потребно слики или пак информации што се непроверени, шпекулативни се пренесуваат. Значи, самата штета што може да настане може да биде многу поголема. Не е само конкретно кон достоинството или кон угледот на конкретните лица што се засегнати од одреден текст. Затоа, сега пример сме сведоци во вчерашниот ден, веќе имаме нова фаза на развој на начинот на известување, каде што се земаат интервју од преживеани, се земаат исто така и изјави од некои лица што биле сведоци. Исто така, новинарите и медиумите потребно е да не прават сензационализам од страна на изјавите. Значи, прашањата што им се поставуваат треба да се во насока на еден начин да ги потикнат институциите, истрагата да биде побрза, да ги потикнат и надлежните да бидат поодговорни, но во исто време да се покаже и дека се чувствува емотивната болка кон тие што ги изгубиле своите блиски. Значи, начинот на известување треба да биде професионален, објективен, да се запази втората страна, да нема сензационализам кога станува збор за трагедии и да помогне на надлежните да направат успешна истрага, кај што на крајот на денот, тоа што сите ние го говориме во ова наше општество, ќе има одговорност. Да почекаме, најважно да почекаме, да видиме институциите што ќе кажат и сите како општество, без разлика, ако станува збор за ова или за било што, сакаме кога и да видиме дека за нешто што се случило се поднесува одговорност. Но зборувавме кога се подготвувавме и дека новинарот не треба тој да биде тој кој што ќе го донесе судот со текстот, па да пресуди и да се пред да се поднесе одговорноста веќе да се поднесува, а истрагата е се уште во тек. Често се прави грешка кај нас со пресумцијата на невинност. Тука понекогаш, знаете како, новинарот немајки доволно информација од страна на надлежните институции, се досни со информации или пак дават половични, е приморан да шпекулира. И јас, да речеме, лично би разбрал зошто е направена таа грешка, но во услови кога не се ни потрудил да добие информација, при тоа жонглира со информации, да кажам вака, на овој начин, тоа не може да се прифати. И сега што може тука да се направи, пак ќе кажам, некои луѓе, како што се генерално луѓето, некои се честни, некои не се честни. Во секоја професија имате вие луѓе што се професионални и непрофесионални. Но во новинарската професија, повторно ќе кажам, доминира професионалното новинарство, малку се оние кои што ја валкаат професијата. И затоа ние се обидуваме како здружение, нашиот капацитет да го фокусираме преку креирање на секции за сниматели, за фоторепортери, за новинари, за млади новинари, кај што потоа заедно ќе се едуцираме и ќе креаме свеста на професионалните нешта. Ќе се споделува искуството. Кампањи, обуки. И на тој начин се обидуваме малку барем да придонесеме кон зголемување на етичкото известување не само за дневни вести, туку пред се за настани кои што се од криза. Благодарам. Се надевам дека ќе се гледаме за убави теми, ќе се гледаме за убави работи за кои што ќе можеме да зборуваме, но сепак, Драган, потребно беше Сдруженијето на новинари на Македонија малку повеќе да објасни, но и можеби у ситуацијава малку да искритикува, затоа што сепак треба да се променат некои нешта, да останеме на професионалното известување. Благодарам. А секогаш точно проверено и професионално известување од Македонската радиотелевизија.